Студеното време и ниските температури до минус 20 степени Целзиусови го зголемија бројот на заболени од грип во Кочанскиот регион. Минатата недела, кога бројот на заболени лица беше 163, сега таа бројка е двојно зголемена и изнесува 331 лице. Ова денеска го информираа вработените во Кочанскиот центар за јавно здравје. Слична е состојбата и со заболени лица од грип во соседната општина Виница, каде пред една недела изнесуваше 42, а сега е зголемена на 139 лица заболени од грип. Со оглед на тоа дека ваквото време и ниските температури ќе продолжат и во наредните денови, лекарите апелираат до граѓаните, особено да повозрастните и хронично болните, да внимаваат и да не излегуваат без потреба по студеното време, да конзумираат витаминска храна и да избегнуваат контакт со лица заболени од грип. Препораките повеќе пати сме ги кажале, значи многу е битен менталитетот на луѓето, треба луѓето да се свесни дека кога се болни, не треба да се мешаат болни и здрави лица, да се избегнуваат големи собири. Тука ќе кажеме и за исхраната, и за начинот на облекување. Значи, повеќе течности, здрава храна, сокови, супи. А кога има по-изразена, кај заболените потешко изразена клиничка слика, значи, тие, знаејќи дека грипот е не само лесно преносливо заболување, туку и непредвидливо заболување, значи, може да даде компликации, пред се бронхопневмонии, кај мали деца воспалени уши, менинги, перикард кај повозрастни лица. Значи, тие лица, ако имаат потешка клиничка слика, задолжително да се јават на лекар. И на ниво на држава бројката на грипосани е алармантна, информира Комисијата за заразни болести, а старосната граница на заболени од грип е од 14 до 64 годишна возраст. Се очекува и во наредните денови да се зголеми бројката на заболени од грип во Кочанскиот регион.